Здраво, риби, добро дојдовте. Ја да видиме каков ќе биде ноември за вас. Генерални таро толкувања, знаете, генерални се, не може се исто да живеете, значи не може се што ќе чуете да биде за вас. Обидете се пораката што е за вас, да се ја препознаете. Тоа што е ваше ќе ви има смисла и јас ви посакувам да ви биде од корист, да ве води. Пред да започнеме, лајкувајте, коментирајте, споделувајте, доколку ви се допаѓа, доколку има нешто што сте пронашле во овие пораки. И заследете не на каналот, претплатете се, тоа нам многу ни значи. И сега да видиме со што ќе се соочуваат рибите во ноември. Еден голем дел од вас, вие во ноември сте пред некој голем проект, голем предизвик, нешто многу важно, нешто многу големо во вашиот живот. И мислам дека ова е поврзано со домот и семејството, буквално со семејството, со луѓето кои живеете во домот, во вашето поблиско семејство, па и пошироко, значи за секого е различно, за некој може би за повозрасните во вашиот живот, за некој може би за децата, како и да е, овде во ова се вклучени вашите блиски, вашето семејство. И вие повторно, не дека ова ново, ова не е ново, вие постојано сте исправени пред вакви големи предизвици и проекти. Постојано, затоа што можно е, голема можност да сте вие тие кои носат одлуки, кои ги остваруваат нештата дома во домот. Вие сте можеби главата на семејството, вие сте столбот. И сега во ноември повторно доаѓа нешто големо, нешто многу важно што треба да се заврши, оствари, реализира. И си продолжувате како и досега, успешни, секогаш сте успешни во она што треба да го направите, во се она што се бара од вас, вие го завршувате, го успевате, го можете, го знаете, ги имате се што е потребно да се заврши. До сега работите ви оделе одлично, ја сте имале контролата и апсолутно сте можеле без никаков напор да ги завршувате сите овие работи, да ги остварувате. Овој пат работите малку ќе ви се излизгаат. Овој пат не заради друго, не заради можностите, ресурсите, се е тоа тука. Едноставно во вас, внатрешно, духовно, емотивно, на тој некој начин, вие се чувствувате преморени. Вие се чувствувате истоштени и вие се чувствувате дека столбот, она што сте вие, столбот, ќе почне да се руши ако се продолжи по истата оваа рутина. Чувствувате дека ова некако не престанува. Ова што се бара од вас, ова што се очекува од вас, ова што ви се случува, овој начин на живот, едноставно, не престанува, не сака да ви ги олесни некако нештава, не сака да се смени, не сака да биде поинакво. Дури и да можете, ве велам да го поднесете сето ово и да не ви е тешко и се, вам ви треба оддишка, ви треба малку нешто ново, не можете во оваа рутина, заглавени во ова, постојано истото и изгоре на сето тоа, постојано нешто од вас да се бара. Да, ноември е месец каде чувствувате дека на сето ова му се ближи крај. Дури и сите вие кои не мислите така, мислите дека да, ќе мора да се издржи, па макар и до крајот на животот ќе мора да се живее вака и да се издржи. Дури и вие што мислите така, треба да знаете дека ноември очигледно овој голем проект ќе се заврши, ќе се оствари, ќе се направи и после тоа вие ќе треба да одморите. Вие ќе треба да најдете начин да постигнете некаков баланс. Овде зашто ова нема да може вака да оди уште долго.
Зошто нема да може? Затоа што ќе се истрошите, верувајте, ќе се истрошите и емотивно, и ментално, и физички, и финансиски. Може би не се ова нешта поврзани со финансиите, меѓутоа почнувате да се трошите. И колку и да мислите дека треба, мора, така е, така ќе биде, нема, ќе вложите се што е потребно, нема да се истрошите, но верувајте, сте почнале веќе да се трошите. Сте почнале и ако не направите, не велам дека треба да запрете и да престанете со ваквиот начин на живот, тоа не може да се случи едноставно, животот е живот. Тој ќе ни покажува што треба да се прави. Меѓутоа, во одредени моменти треба да ги послушаме и телото, и умот, и духот, и околностите и да действуваме соодветно на тоа. А вам, во ноември, или ако не во ноември, после ноември, вам ви е потребен одмор. Вам ви е потребен одмор, потребно ви е да си ги соберете мислите, да си ја соберете, да си ја повратите силата, да едноставно да се посветите, вие треба на себе сега. Зашто гледам дека многу сте се истрошиле во текот на животот за другите луѓе. Овие другиве луѓе нема да престанат со своите барања, тоа нема да се случи. И токму заради тоа вие не знаете кога е време да одморите. Вие едноставно сами ќе си го дадете овој одмор. Морате да си го дадете. Ако не си го дадете сами, животот ќе ви го даде. Едноставно ќе ве направи да бидете во ситуација да не можете да направите нешто што е многу важно. Затоа, за да не биде така, бидете вие тие попаметните, ке кажам, и навреме реагирајте и дадете си го одморов. И посветете си се на себе си. Кажав, на мислите, на телото, на здравието, на духот, на што и да е. Оставете другите, нема да одат никаде, нема да заминат никаде, тука ќе бидат нивните барања постојано, но сега сте важни само вие. Да, завршете го овој голем проект, кој очигледно и многу ќе ве измори, ќе ве дополнително истошти, нешто многу тешко се очекува од вас овој пат, но и најтешките нешта вие повторно ги можете и ги завршувате и овој пат ќе го завршите со успех и со победа, сето она што се бара. Меѓутоа кажав, после ова нека биде последно за периодов, одморете, соберете ги силите, прете си енергијата за повторно да се вратите свежи, спремни, подготвени. Тоа е она што се бара од вас периодов. И повторно ќе кажам, значи, ако не сакате да ги послушате овие први сигнали, аларм кој се јавува во вас дека треба нешто малку да запра, да успорат, да одморите, и да не сакате да го послушате тоа, тоаш ќе го послушате на друг начин, затоа што гледам дека ако упорно одите, глава во зид, тогаш ќе бидете спречени, нешто ќе ви биде одземено, ќе ви биде далеку од дофат, неможност, ќе се јави неможност да дојдете, да го стварите, да го решите, едноставно врзани рацете и не можете да го направите тоа. Затоа бидете поумни овој пат, вратете си ја силата, енергијата после овој проект повторно. Вратете си ја енергијата, силата и се ќе биде како што треба. Еден друг дел од вас, рибите, ова е порака за оние кои финансиски поддржуваат некого. Сега може да се најдете од било која страна на приказна, може би сте вие тие кои ја добивате оваа финансиска помош, може би сте вие тие кои ја давате. Меѓутоа, ова е финансиска помош која ја давате на месечно ниво, на неделно, на годишно, не знам, вие знаете. И повторно, овој пат ќе добиете порака, ќе добиете вести, може би некаков документ, зависи за што се работи, дека
работите се менуваат, ќе се сменат и од вас ќе биде потребно малку поголема помош. Што и да значи тоа, дали ќе биде поголема финансиска помош потребна или било каква, но ќе биде побарана од вас поголема помош. Некому му е потребна вашата помош, финансиски да го подкрепете повеќе од досега или пак на некој поинаков начин да го подкрепете. И повторно споменувам, значи може да се најдете и од другата страна на приказната, вие да сте тие што ќе побарате. Ако сте тие што од вас се бара, верувајте дека мора да бидете овој пат тука за тие кои ги поддржувате, затоа што не се баш во некоја идеална состојба, им се случуваат некои промени во животот, му се случуваат некои промени во животот и вие можете да го направите тоа, затоа направете го, поддржете ги, подкрепете ги. Тоа е сега многу потребно. Некои други од вас кои сте наоѓате во малку потешка ситуација во поглед на љубовта. Јас мислам дека ова се пораки сега за љубовта и само за тие кои сте осамени, кои сте изолирани, кои живеете во самотија, кои мислите дека немате никој на овој свет. Буквално сами и осамени. Кон вас доаѓаат промени, доаѓа една нова, неверојатна енергија. Верувајте, ова е нешто што ќе ви го промени животот, значи за 100%. Тотално ќе ви го промени. Како? Доаѓа некоја личност, некој човек, за некој може би е во работата, на работно место ќе го среднете, запознаете, ќе се зближите. Ако е на работно место е некој поголем од вас, поголема функција, поважен, помоќен човек. Ако не е на работно место, тогаш во животот доаѓа кон вас некоја голема енергија, некоја личност со големи цели со вас, со голема љубов кон вас. Да, нема љубовта да ја доживеете првиот ден кога ќе се запознаете, меѓутоа сакам да кажам што ќе донесе ова. Ова ќе донесе голема среќа и голема љубов во вашиот живот. Може би сето она што го проживеавте досега, сета самотија, сета осаменост, сега ќе биде наградена со една ваква неверојатна љубов, поддршка, со ваков човек, ваква личност во вашиот живот. Верувајте, ова ќе донесе неверојатна среќа во вашиот живот. И тоа би било тоа за сега. Јас се надевам уживавте. До следната. Чао.